Последните неколку часа е забележување на гласачи од Пустац, Албанија, кои што доаѓаат да, нели, со биометриски документи да гласаат во повеќе градови. Такви случаи има забележано набљудувачите и граѓаните од Ресен, од општината Центар, општина Бутел, во Кичево, во Аеродром. Значи, во Ресен имаме пријава дека во текот на вчерашниот ден лица од Пустец гласале во Тирана, а денеска истите тие лица гласаат во Ресен. Во Центар, во основното училиште Гоце Делчев, на избирачко место 2849, се појавил гласач од Пустец за да гласа со веќе обоен палец и на двете раце. Кога било реагирано од страна на избирачкиот одбор, гласачот го напуштил местото со бегање. Во Кичево, на избирачко место 279, забележани се како се носат гласачи од Пустец со автобус, а потоа се разнесувале со автомобили низ Ресен. Гласачи од Пустец се забележани и во Аеродром, на гласачкото место во основното училиште Браќа Миладиновци. Сличен случај имаме и во Бутел, во основното училиште Климент Охридски, каде што во овој случај е забележано масовно носење на лица на гласање со организиран превоз. За во Бутел имаме информација и фотографии кои што покажуваат комбе, жолто комбе кое што е со регистарски таблички од Албанија. Биле забележани десетина лица во комбето, за кои што се претпоставува дека се донесени од Пустец за да гласаат во Македонија.